Роднини, пријатели и соседи на дел од обвинитите во случајот Диво Населје, денеска беа сослушани како сведоци на одбраната. Сите истакнаа дека не забележале ништо невообичаено во однесувањето на обвинитите, а со некои од нив биле заедно и во текот на критичниот ден. Ова, според адвокатите, покажува дека обвинетите не се виновни за крвавите вооружени действија од 9 и 10 мај 2015 година, особено што некои од нив и физички не биле присутни во Диво Населје. В петок, кога продолжува процесот, исказ за прв пат ке дадат сите 37 обвинети. Прво битно ние сите адвокати во еден заеднички така договор предложиме да бидат испитани сите 37 обвинети, па потоа во дополнение на доказната постапка порешиме дона што ќе произлезе и лицата кои ќе бидат споменувани директно од обвинетите, тие ќе бидат сите во дополнение на доказната постапка предложени и сигурен сум и прифатени од страна на судскиот совет. Досега на затворени рочишта беа сослушани полицајци учесници во вооружената престрелка во Диво Населје, но не и оние кои раководеле со акцијата. Директорот на Бирото за јавна безбедност Чавков вели дека доколку биде повикан како сведок, ќе се појави во судница. Ви сте повикани се, имате не. Покана да... Доколку имате, покана. Обраска е како да ја? Ама добро, до сега немате никакви контакти. Како преку обвинителството не ве користите како сведок? Во дводневната престрелка во Кумановско Диво Населје загина 8 припадници на македонската полиција и 10 припадници на вооружената група. Два дена по полициската акција, оставки поднесоа министерката за внатрешни работи Гордана Јанкуловска и шефот на УБК Сашо Мјалков. Нивните оставки, како што информираат тогаш, не беа поврзани со вооружената акција, туку со политичката криза.